на кого и да му кажев за Македонија, сите ме гледа и прашуваат во Африка, во Америка. Мислам, а имаме толку богата култура, толку долга историја, толку вредни нешта со кои што можеме да се гордееме. Од Александар Македонски, за кој што, иако, пошто тие го викаат големиот Александар, значи не го оставаат зборот Македонски да знаат за Македонски. Да не жива Република Македонија и вечна, да живее македонски народ.